имам големо задоволство да ве гледам како најголемиот украс на овој наш убав плоштад. Вие сте она што се вика надеж на нашиот град, вие сте нашата иднина, вие сте нашата убавина. Јас ви посакувам да бидете здрави, живи, да бидете весели, да ги сонувате вашите детски соништа. Ви посакувам сите ваши идеи и желби во новата година да станат стварност. Сакам да бидете добри ученици, послушни деца и сакам да живеете во радост и задоволство и целиот ваш живот. Еве уште 5 дена ја напуштаме и ќе се разделиме од оваа 2018 година. Сите се радуваме на тој волшебен момент, но секако најмногу се радувате вие, децата. Јас би сакал да имате насмевки на вашите лица. Би сакал да ви се заблагодарам за вашето присуство, за вашето украсување на овој наш плоштад. Би сакал да почне оваа новогодишна бајка. Би сакал да ви се заблагодарам што овој наш град го правите убав, среќен. Сите се гордееме со вас. Ве сакам сите, ве сака цела Струмица. Ви благодарам.